Дизелот од полноќ поевтинува за цели 5 денари, а поголемо намалување ќе има и кај бензините, потврдуваат од регулаторната комисија за енергетика. Најголемото намалување на цените на овие енергенси во последниве 8 месеци за возачите е одлична вест. Позитивно работа. Позитивно. Дали намалувањето на овие цени може да биде вовет и во други намалувања пред се на основните артикли? Не, тука ќе настоа ретко да го добиеш намалување, ќе те исполажат, ќе намалиме, па ако отидеш дури и покачен. Кој ќе намале? Ако се намалат, добро ќе биде, ако се качат, не се знае тоа. Не, ништо не е намалено. Само лажат тоа. Иста цена си е се. Преголем и неоснован е оптимизмот во текот на наредните 2-3 месеца да се случат тектонски промени во цените. Потребен е подолг период на економска стабилизација која не е можна се додека цената на струјата обилно варира, а војната во Украина не престанува. Изјави универзитетскиот професор Бранимир Јованович. Токму и поради ова, владата со низа социјални мерки се обидува да го амортизира економскиот пат и стандардот на граѓаните, најавувајќи нови мерки и изголемување на минималната плата во текот на март.